Фудбалерите на Осогово не ја поминаа првата пречка во настапот за освојување на Купот на Македонија. На домашен терен тие доживеа минимален пораз од 2:1 од доскорешниот прволигаш и стар ривал Брегалница од Штип. Одигрувањето на 16-финалниот натпревар за Купот се најавуваше како голем спортски настан во летниот период, а тоа тој и го оправда. По подолго време на трибините на Никола Мантов имаше поголем број гледачи, а атмосферата ја надополнија и членовите на навивачката група Сејмени, кои приредија свое шоу. Што се однесува до играта, таа беше борбена и динамична уште од самиот почеток, при што и двете екипи се обидуваа да го изненадат противникот и да дојдат до предност. Први во тоа успеа гостите од Штип, кои во 23-тата минута по слободниот удар што го изведе ветеранот Здравков, ја затресоа мрежата на Данев и поведоа со 1:0. Сепак, ова не ги демотивираше домаќините, кои продолжија со обидите да постигнат гол и да го изедначат резултатот. Ваквата игра им донесе успех и во 27-та минута Манов, по одличното додавање од Натков, ја затресе мрежата на гостинскиот голман Јаневски. До крајот на полувремето и двете екипи имаа неколку посериозни шанси за погодок, но успешните голмански интервенции на домашниот Данев и на гостинскиот Јанев ги спречија опасните удари на Наумов, односно на Натков. Сепак, токму во моментите кога сите се подготвуваа за вообичаениот одмор меѓу двете полувремиња, штипјани им приредија неочекувано изненадување на жолтосините. На самиот крај од првото полувреме изведоа слободен удар, што домашниот голман Данев не успеа да го одбрани, а топката ја прифати гостинскиот напаѓач Наумов и со глава ја пласираше во небранетиот дел од мрежата. Со водството на гостите од 2:1 се отиде на пауза, а второто полувреме не донесе промена на резултатот и покрај неколкуте полушанси за гол на двете страни. Со победата, Брегалница ги продолжува натпреварите за освојување на Купот и ќе го чека следниот противник. Од прикажаната игра на двата тима пак се виде дека играчкиот кадар може да биде недоволен за настап во првенството во Втората лига. Кај Брегалница, поради напуштањето на неколку првотимци по испаѓањето од прволигашкото друштво, а кај Осогово, поради непродолжувањето на договорите со неколку стандардни играчи кои го бранеа жолто-синиот дрес, а сега веќе заминаа во други второлигашки екипи.